Дали Заев ќе попушти пред големите барања на Ахмети? Според неофициалните информации до кои дојде Алфа телевизија, до СДСМ се блиску до договор, но во моментов камен на сопнување била поделбата на ресорите. Покри премиерското столче во првата година, неофициално Ахмети од Заев барал и жестоки функционерски позиции, и тоа министер за внатрешни работи, за финансии, директорска позиција во УЈП, како и гувернерското место во Народната банка. Детали околу преговорите не откриваат се уште ниту од двете партии. Ахмети уште еднаш повтори дека колку се блиску, толку си далеко од договор со Заев, сепак порача дека ќе треба од СДСМ да дадат силни аргументи зашто не би бил албанец премиер. Работите не се во лош правец. Сум изјавил претходно, ке изјавам пак. Работите се толку блиску колку што се и далеко со времено. И очекувам да ги чујам аргументите на страната во која, со која што преговараме. Јас повторно не можам да имам да ги предвидам кои ќе бидат нивните аргументи. После изгледа Заев пак е спремен да ги погази зборовите, дадени во предизборната кампања, како што беа, дека дури ќе замене во опозиција, како и дека нема шанси да прифати албанец премиер. Лидерот на СДСМ од Вила водно порача дека се подготвува да биде премиер 4 години, но сепак секе зависело од преговорите. Тој не сакаше да одговори на прашањето на Алфа дали сепак би го прифатил Зибери за премиер. Господине Заев, во јавност има спекулации дека дуј бараат премиер албанец во првата година од владата. Дали сте спремни да прифатите вакво барање? Јас реков за деталите од преговорите, не би коментирал за да дадам шанса да успее преговорачкиот процес. Не би сакал да дадам денеска и директно коментар за ваквото прашање. Сакам да дадам шанса да преговараме до крај, за да го изнајдеме решението. Веднаш штом ќе најдеме решение за сите прашања кои што се уште не се затворени, а се обврска пред граѓаните, пред уставот, пред парламентот, но и секако се обврска на следна влада, веднаш ќе бидат соопштени за вас медиумите и преку вас до граѓаните. На денот кога го доби мандатот, Заев најави дека ќе има нова средба со Ахмети, на која ќе се обиде да ги доближи ставовите околу составување на новата влада.